Не уверуваат сега дека нашите собствените деца ни се бугари, дека се нивни комшиски деца. Тоа ние како македонци не смееме да го дозволиме, затоа што, повторно ќе кажам, ние во корен се бришеме и нити било какви повисоки цели нема од тоа да ние се сочуваме и како држава и како народ.